Во очекување на неговата осма генерација, Volkswagen го представи најсилниот Голф со погон само на предните тркала во неговата историја. Станува збор за сериска изведба на концептот представен лани на собирот во Вортерзе, инспириран од тркачките модели од TCR серијата. Бруталните перформанси му ги обезбедуваат дволитарскиот мотор со 290 коњски сили, за 45 повеќе од стандардниот Golf GTI. Тие со помош на Launch Control системот ќе го забрзаат до 100 километри на час за 5,6 секунди, а купувачите ќе можат да бираат дали максималната брзина ќе му биде ограничена на 250 или 260 километри на час. Volkswagen Golf GTI TCR ќе доаѓа само со седумстепен менувач со двојна спојка и 18 и 19 инчни тркала, на кои фабрички може да бидат монтирани тркачки полуслик пневматици. Визуелно од стандардниот GTI се разликува по предниот браник, праговите, задниот спојлер и агресивните дифузери. Внатрешноста изведена со комбинација на ткаенина и микровлакна, а спортските седишта и дигиталната инструмент табла се дополнителни со тркачкиот управувач. Но не се изоставени ниту двозонскиот клима уред, аудио системот со осум звучници и слични комфорни додатоци. Иако цената во Германија му е поставена на 39.000 евра, динамичката контрола на шасијата со адаптибилни амортизери е опција. Како утеха што нема да им го понуди овој Голф со тркачки гени, Volkswagen за американските купувачи подготви спортска изведба на Джета. Таа ја нема честа да ја носи славната ознака GTI, место која своите 231 коњска сила ќе ги пласира како Джета GLE. Агресивниот изглед сепак не го крие нејзиниот карактер, кој треба да се кроти со спортски подесеното испуштено ослонување, електронскиот диференцијал и четирите режими на работа. Цената не е објавена, а како и другите модели на Volkswagen во Соединетите Американски Држави ќе има гаранција од 6 години или 115.000 километри.